Утре во спортскиот рекреативен центар 25 мај во Радовиша гостува повеќекратниот македонски двократен европски шампион Вардар, каде во рамки на третото коло од Суперлигата ќе се соочи со повратникот Радовиш. За Радовиш тоа ќе биде спортски празник бидејќи доаѓа големиот Вардар кој во новата сезона ќе атакува на освојување на титулата. Ракометорот на Радовиш Ристе Атанасов вели дека очекува поддршка од радовишани навивачите на мечот против Вардар. Атанасов додава дека нема никаков притисок против било кој противник. Па добро, после на преворот со Калуит, иако на крај изгубивме со сепак доста голема разлика, екипата се подготвува за секој надпревар со посебни спремања, на тренинг посебни подготовки. Вардар е тој кој што е, ние го знаеме и кој е, сите го знаат Вардар. За него може да кажеме се најдобро, сепак, како што кажа, тоа е празник за градот, се очекува од нас играчите, публиката да го исполни своето, да дојде да не подржи првично нас, а потоа и да ни подржи играта со екипата на Вардар. Како и секој надпревар, ние немаме страх од противникот, немаме што да изгубиме, па и на домашен терен имаме, се надеваме малку предност, сакаме да го покажеме нашето знаење, нашите неракометни знаења, така да немаме никаков притисок против никој кој, било кој противник. Радовиш имаше тежок распоред, меѓутоа и од тој тежок распоред има позитивно во тоа што радовишени добиваат на време за воигрување пред клучната преверка, каде радовишени практично треба да освојуваат бодови потребни во борбата за обстанок. Па добро, да, распоредот колку и да е лош за нас, толку може од друга страна да го видиме како и добар, екипата да има плюс некое време за подготовки за, да речеме така, побитните надпревари, каде што се очекува екипата да го покаже максимумот и да ги земеме првите бодови. Надпреворот меѓу Радовиш и Вардар се игра утре со почеток од 18:30.